Лидерот на ВМРО ДПМНЕ е Христијан Мицкоски во клубот на пратениците и првиот човек на Алијанса за албанците Зијадин Села се сретна со премиерот Димитар Ковачевски. По едночасовниот разговор околу францускиот предлог, Ковачевски не даде изјава за медиумите. Зијадин Села пак оцени дека францускиот предлог е прифатлив и шансата за старт на преговорите не треба да се пропушта. Не се работи само за прифаќање или не прифаќање на францускиот договор, него се работи за продолжување или не кон патот на евроинтеграциите. И мислам дека тој треба да биде пристапот на политичките чинители тука внатре во државата. Мислам дека Северна Македонија треба да продолжи кон евроинтеграциите. Друга опција за нас како држава не треба да постои. Немаме некое двоумење, ние би прифатиле таков предлог како политичка партија и тоа е ставот на Алијансата за албанците. Поддршка за францускиот предлог даде и втората опозицијска партија на албанците БЕСА. И за нив прифатлив е секој предлог што го отвора патот за интеграција во Европската Унија. Но и Села и од партијата на Касами бараат ако се отвора уставот за да се внесат бугарите во него, да се интервенира и во делот за дефиницијата на албанскиот јазик. Се надевам дека конечно не сваќаат и нас, сега после 20 години или повеќе, 30 години, како се чувствуваат албанците кога за албанскиот јазик во држава не дека нема албански јазик со фуснота, него дефиницијата за албанскиот јазик е куп зборови и само зборот албански не постои. Во меѓувреме со поддршка за францускиот предлог преку социјалните мрежи се огласи екс-премиерот Зоран Заев. Отпочнувањето на преговори со ЕУ би била идентитетска победа на македонизмот, бидејќи најважното прашање. Македонскиот јазик и македонскиот идентитет се осигурани во преговарачката рамка и со тоа признаени и прифатени од Европската Унија, напиша Заев.